Старт на масовната вакцинација без закажување во секој град и село. Ама ова не важи за децата од 12 до 16 години. Тие ќе можат да се имунизираат, но само кога ќе добијат термин од вакцинација.мк. Родителите што сакаат да ги вакцинираат своите деца можат да ги пријават уште денес. Почнувајќи од денеска до четврток и после тоа ќе се поделат термините за вакцинирање на децата. Поради тоа што вакцината на Pfizer еднаш кога ќе се отвори, мора да се вакцинираат 6 лица, поради тоа што во вијалата има 6 дози. Ако се јави едно или две деца, имаме голем ризик да одреден број вијали се фрлат. А тоа не сакаме да се случи. Националниот комитет за имунизација донесе одлука за возрастните над 60 години да се скрати периодот помеѓу двете дози на AstraZeneca, па наместо досегашните 12 недели, сега ревакцина ќе се прима на 6 недели, оти искуствата покажале дека нема ризик. Во меѓувреме, здравствените власти епидемиолошката состојба ја оценуваат како мирна, па за сега нема да има PCR тестови на границите, ниту пак од странци ќе се бара доказ за примена вакцина. Нема никаква логика за едни граѓани да се бара, а за други да не се бара, ако граѓаните престојувале во странство. Во таа смисла, сега е ситуацијата навистина мирна. Имаме различни сценарија во различни земји, кај што и покрај тоа што има рестриктивни мерки во смисла на тоа да се бараат документи, има огромен пораз на случаите. И затоа ставаме акцент на вакцинацијата, како единствен механизам да се зголеми колективниот имунитет и да се спречи нов бран. За да се зголеми опфатот со вакцинација, во поликлиниката во Шуто Ризари е отворен нов вакцинален пункт, кој денеска започна со работа.